Сашо Тасевски, полициска телохранител кој помогна во спасувањето на животите на нападнатите пратеници на Крвавиот четврток, ќе биде назначен за нов директор на Бирото за јавна безбедност. По нападот врз собранието на 27 април, ова е второ унапредување за пожртвуваниот полициски службеник кој досега беше началник на 6-та управа при МВР. Од оделот за обезбедување на високи функционери, Тасевски ќе се префрли скалило погоре. Тој доаѓа на местото на разрешениот директор на БЈБ Лазе Велковски. Тој мораше да биде разрешен поради несоодветната употреба на службено теренско возило на МВР, кое беше забележано во туристичко место во Грција. По притисокот на јавноста, владата го разреши Велковски и изборот за негов наследник падна на Сашо Тасевски, кој досега има беспрекорно полициско досие. Јавноста најмногу го памети за време на инцидентите во собранието. Тој го извади службениот пиштол и испука предупредувачки куршуми во вис, но таа постапка не ги спречи маскираните напаѓачи и гневните демонстранти да упаднат во пресалата на собранието. Таму жестоко ги нападнаа претениците и новинарите. Сашо Тасевски е магистар по безбедност и докторант на Факултетот за безбедност. Кариерата ја започнал како специјалец во единицата Тигар. Од 2001 година има работено кај експредседателот Цвенковски, потоа во оделот за странски делегации и кај министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Тој е поранешен шеф на македонскиот дел на обезбедувањето на амбасадата на Соединетите Американски држави. Завршил и курс за обезбедување на VIP личности во Америка во 2004 година. Секторот кој ќе го раководи, еден од најзначајните во МВР, директно заложен за водење на полициските работи. Директорот на БЈБ го именува и разрешува владата, има мандат од 4 години. Директорот е самостоен во извршување на работите на управата и за својата работа одговара пред министерот и владата на Република Македонија. Со последната реорганизација, додека директор беше Митко Чавков, во БЈБ имаше 6 сектори, односно 6 помошници.